Во ред, меѓународното право е на наша страна, меѓутоа бидете практични, во клубот не се влага без Грција. Тоа го рековте така. Значи, не го рековте така. Контекст на меѓународно право. Дали можеш да го спроведеш меѓународното право или нешто, збориш Лазански, а Бучков се надоврзува. Што ја го разбирам така. И јас сметам дека единственото оружје на малите народи и нации е меѓународното право. И ништо повеќе. Па тоа сега јас сакам да бидам прагматичен. Мислам дека е тоа големата заблуда на македонскиот народ. За меѓународното право. Да, затоа што не живееме во идеален свет. Да. Меѓународното право е измислено за големите држави кои го користат како алатка, кога нив им одговара. А малите држави, според моето сфаќање на геостратешката позиција која има Македонија денес, нашиот единствен излез од оваа ситуација да најдеме еден моќен сојузник, кој може да биде... А добро, еве нема. Не, јас го препознавам и мислам дека се тоа, јас да речеме, може сум во заблуда. Јас сум проамериканец, мислам дека во овој момент, во оваа фактичка ситуација, единствената шанса е да го решиме проблемот со Грција, да, се американците. Да, ќе понудиш. И види, јас сум проамериканец. Ама јас сум за тоа да ќе обрадам се со вас. Се, оде некој проамериканец проамериканец. Не, не, се исплатат на носите. И он бара интерес, ти бараш интерес. Што ќе му понудиш ти на американецов, за он да ти го реши проблемот со албанци кои ти блокираат работа на држава. Значи... Гледај, албанци имаат 4 држави. Има у Црна Гора, има у Србија, има Македонија и има нешто во Грција. Кога год да му затреба дестабилизација на американецот, ќе направи вака, ќе му ја дестабилизира. Драга, не се согласувам со тебе. Затоа што ќе му даваме ние? Не се изборевме за нашите македонци во Грција. Не спеавме да се избориме за нашите македонци во Бугарија, бидејќи цело време сме во дефанзива, бидејќи сада само го потпишувам. Како ќете ви да заузмете у американском срцу и у американском мозгу место кое имају сад Грци? Не Грци, многу албанци, Грци се исто. Добро, али Грци су проблемо кој има. Па тоа е така. Значи, што ќе понудиш? Американец поштуе само три валути. Долар, нафта и крв. Крв, ако си спреман да гинеш за своју земја и свој народ. Не, ти за него, а не он. Да, нафта или долар. И четврта, додатна валута су гласачи. Нашите војници, за жал, не посакувам никој, до сега, крварија заедно со американските војници. Бучка, ама знае дека тоа е минорна во вкупната број. Мислите Ирак, мислите Ирак и Афганистан. Значи не е минорно. Бучка, колку војници има наши? Не, не. Не, колку има наши војници во една смена? Колку има? Само у бројки да го претворим. Не, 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 не. Колку има во една смена? Сега. Сега било која смена. Да речем, испраќаме во... Не е битно. Илјаду праќа. Као пример сега да кажа. Не, не, илјаду праќа. Види, он, е било он само малце, Лазански. Во... Нека било илјаду, небитно. Не, друго не. Ми е зборот. Он само бе... при повлекување од Ирак остави 115.000 американци како техничка служба за да не ги враќа дома да му прават социјални и безбедности проблеми. 115.000 ги плаќа заедно со ирачка власт. 115.000. Ке земе 2.000 од Ирак, ке ги однош Афганистан, ни мал македонски војник не му треба. Нас ни треба таа демонстрација на пријатоство. Македонски војник треба само како симболика. Симболика да се нас. Треба, и рече, ефективно треба, не треба. Затоа што... Тоа е знак на пријателство и се. Така е. Само симболично. Значи, тука, да. Ама работа не му вршиме. Некоја работа без која не може, не му вршиме. Да. Па јас мислам дека... Па у Афганистану, борбене операције врше само американци, британци, канаѓани. Сви остали, немци, су горе на северу, де нема рата. Ове остале нације, ове остале држави из бивших југословенских република, шта су они горе? Чувари логора, чувари складишта, водовода, кухиња, логистика. Нема ту борбених операцији. И не им одговара да гинат, зашто ќе го изгуби како сојузник во собствената земја. Пет македонци нека погинат за амерички интереси, ние ќе ме протести у Скопје. Сакаше Бучко да се да замоли да не погинат и за нас, и за друга беше, друга беше поентата. Извин. Затоа што тргнуваме од тезата што мислам дека не можам да се согласам со тезата на Драган, дека или ни се проблем албанците, или ни се проблем бугарите, ние треба да имаме јасна стратегија што сакаме да направиме. И во ова фактичка состојба, каде што ги немаме можностите заради условно речено на Балканот, геостратешката позиција и влијанието на Србија е многу побитно и за Европа и за Америка од Македонија. Но јас не мислам дека Македонија ќе биде монета за подкусурување и дека Македонија ќе исчезне. Освен ако самите, опасноста, тоа би беше поентата, ти велиш има
uslovno rečeno 500.000 Makedonci što žive v Bugarija. Nemalo popis. Bugarija i Grcija. V Bugarija i Grcija. Ja se plašam, Dragane, deka podatocite gi proveri pre toga emisija. Oficijalno 120.000 Makedonci imat aplicirano zemat bugarski pasoši. Polovina to odni veke zema. Ako je Vučkava to nego ne, da ne vide Makedonac. Ako produži Srbija, mislim da Srbija će odi kako brz voz i Srbija je čeka da go povreće ovaj del od Zapaden Balkan. Ovaj plan. Srbija će vleze zajedno sa Crna Gora u Evropsku uniju od deneska za 4 godine mojata procenka. Će odina nema da čeka 6 ili 8 godini. Zato što napravi... Koja teritorija će vleze? Srbija? Da. Na teritorijata što ima se. Ne može da vleze ni pravno ni formalno tako. Znači, ako ne može, тогаш знаеш што ќе се случи и ние македонците каква шанса ќе изгубиме. Ја ние Србите значи, Европската унија и Америка се подготвени. Ако треба и во пакет да влезат и Србија, Албанија, Косово, ама ќе влезат пред Македонија. Кажи, господине Бучковски, зошто да влезат пред Македонија? Па добро нека влезат, зашто ако влезат? А, свака заедница. Не, не е возможно така. Политичка, како не е возможно? Свака заедница. Па знаеш какви чуда се случија. Ова што говориме и што го потврди Лазански. Значи за 2 години во Србија се случија чуда. Никој не можеше овад и толку. Е, не е само толку. Е, сега ќе земе 2 милиарди арапски пари затоа што го дадоа Косово, народ ќе стане, ќе почне Вучич у пиздо, Косово се издо и толку ќе биде власт. Јас не се согласувам. Да се кладиме, ево кафе. Јас не се согласувам со Бучковски кај што тврди дека меѓународното право е правено заради во корист на големите сили. Меѓународното право после, односно, сите договори... Не, Бучко добро знае, тоа се два Меѓународно право... Некаква заштита да имаат малите и немоќните од големите сили. Меѓународно право може да дојде у оптица и да вреди само меѓу приближно еднако моќна држава. Измеѓу мали и велики нема меѓународно право. А што се тиче Европска унија, брзине којим ќе ичи Србија, Македонија... Тоа значи, Мирославе, дека ќе се распадне Ljudi, svaka zajednica, svaka zajednica... Što je na hartiji objedinjenite nacije. Koja odluka na objedinjenite nacije može da se izvrši? Pa odluka ima za Kosovo 12.4. Pa to zašto funkcionira? Što će nije? Svaka zajednica u kojoj su bili... Za da bide mehanizam na koji Rusite za Sirija, kje se merat su Amerikanci, tako i nezite kje vidat ćar. Ljudi, svaka zajednica u kojoj su bili Srbi, Hrvati, i ajde kažemo Slovenci, svaka taka zajednica se raspala. To je vid. Zar nije to vid? To je vid. To je vid. To nema šansi. Ali ovo što je rekao kolega Latas je zanimljivo. Znači, ako Srbija hoće u Evropsku uniju, tačno, mi sad se idemo tom logikom, 5 zemalja Evropske unije nije priznalo Kosovo, pa što bi mi kao Srbija priznali Kosovo da uđemo u Evropsku uniju? Ali ostalih 23 zemlje Evropske unije su priznale Kosovo. I bilo koja od te 23 zemlje koja nije priznala Kosovo može da kaže ne. Mi nećemo... Isto kao Grci, da, što kažemo. Mi nećemo da pustimo Srbiju i Evropsku uniju dok Srbija i de jure i de facto ne prizna Kosovo kao država. To sigurno će se desiti. Kako, znači, vidite, Vučić koji u suština dade soglasnost za Kosovo su Nikolić. Što po mene je ispravna odluka zašto je jedinstvena možna. Ne da je dobra. Nema druga nastavu. A ostavi politička rezerva vika, nije ke vzpostavime relacije so Kosovno, nego priznaje. Bide ki znaje kog je doje denot na vlegovanje u Europsku uniju, neka ke bide bide priznan. Zašto to kažela sega? Zašto nego sega treba podrška za izbori, odnosno pred izborite da gi dobije, da se konsolidira vlasta, da dobije pari od nadvor da je spasi i svojata vlast i država. Kog je doje vreme za priznavanje na Kosovo, Vučić i slični ke organizirat sami protest. Ne možem ja, vidi brate šta se dešava na terenu. I nema da ima to. Kao što u Makedoniji nikoga što nema da ima čovjek koji će potpiše drugo ustavno ime. Koji potpiše drug jazik. Ne Branko, ne Grujevski, više 20 godina. Naši te djeca koji bi bili političari, nema toj koji će škrtne to. A to je Makedonija. Znači nema rješenja? Ima rješenje. Koje? Treba go najda ti što im se rabota. Dobro, znači nema rješenja. Dragine, ne pojentiram do kraja, ti kažem, znači, ako ne barame rješenje, znači, ako ne barame rješenje, ako ne gi crkom rašte... Kaži go rješenje, evo ti si bil i ministar i ovdje, evo kaži go rješenje. Evo, koje rješenje? Rješenje za ime to, znači, nije, ako barame kompromis, Grcite pobara od nas da go smenime imeto, so geografska odrednica i to da bide Air Gomes. Значи ние, нашата позиција, да речеме, завчера беше у Тирана и каже ништо не ќе ме од нив да има ништо. Не, сега ме праша што е наша позиција. За мене е неприфатливо да се промени уставното име. Добро. Значи дејството ерго омнес, ако ние не прифаќаме ерго омнес,
меѓу нивните барања и нашите црвени линии би требало да биде компромисот. Што ние не можеме да го направиме со Грција. Грција е членка на Европската Унија. Незината предност е што другите 27 ја поддржуваат според принципите. И затоа ни треба некој трет. Единствен во оваа фаза да може да ни помогне, затоа и јас не сум да имаме посредник од Европската Унија. Нас ни одговара американци да бидат посредници, но да го сочуваат нашето достоинство. Затоа што, што ќе биде ако не најдеме решение? 120.000 за последните 5 години зема бугарски пасоши. Србија ќе влезе за 5 години српски пасоши. Уште 120.000 ќе земат српски пасоши. Бугарските сега ги кријат, српските ќе ги покажуваат. Ќе ги покажуваат. Се кријат. Наши пријатели што не ги знаеме, ќе виште ќе имат бугарски. А албанците ќе се земат албански пасоши и во Македонија ќе живеат државјани на други држави. А ќе се остане чекај. Чекај, ако ги гледаш у македонски. Ќе те направи да не бидеш македонец бриселски пасош. Не, не, нема да ме направи да. Тоа го заборави. Ги прави нашите сограѓани. 27% руси живеат по балтичките, 23-27% по балтичките држави имаат пасоши латвиски или мојата поента е вова вова геостратегија. Еве, јас тврдам дека Неделковски малцинство третпат оди на вариантата дека Македонија во овој момент, во овој момент треба да крене раце да рече не ни треба ЕУ, не ни треба НАТО. Не, не. Нас ни припаѓа европското членство и по природно право, и по политичко право. Не, една таа партија што ќе излезе на избори и ќе рече, ние ќе внесе во Европска Унија на тој начин што ќе се договориме според условите на грците за името. Тоа е полара работа, ми припаѓа. Тоа е као дома, кој ќе кажеш, астал, ово е тањире мој, али имаш два појаки брата, гладни, за се мораш сам да се избориш.